ДСК е посебен ден за мене, за сите прилепчани, посебно за сите бранители кои учествувавне во ваниот конфликт 2000-2001 година, бидејќи после две години откако се постави камен темелник за спомен во чест на загинатите на Карпалак, споменикот Карпалак, еве денес присуствуваме на другиот кружен тек на главната улица булеварот Гоце Делчев во центарот на градот да се постави камен темелник во чест на сите прилепски бранители, а ги имаше најмногу на ниво на Македонија, преку 5000 кои застанаа на браникот на татковината 2000-2001 година. Сите овие луѓе Прилепот секогаш важел како град херој и заслужуваат едно вакво спомен обележје кое што секогаш ќе ја покажува и докажува на генерации понатаму храброста на прилепчани дека никогаш не го штедат својот живот кога станува збор браникот на собствената татковина. Символиката на оваа скулптура го одразува континуитетот на борбата на прилепчанецот за слобода. Значи имаме на централен носив столб 77 сегменти кои се во континуитет обединети со една синусоида, баш која ја отсликува бесконечноста и континуитетот на борбата на нашите бранители.